Втор ден штрајк со глад на дел од затворениците во затворот во Струга. 13 затвореници започнаа со штрајк поради тоа што, како што велат, им биле прекинати договорите за работа надвор од просториите на затворот. Првично тие изјавија дека раководството на затворот ги информирало дека освен прекинот на шестмесечните договори за работа, им се укинува и правото на викенд. Сепак, по интересот на Телевизија 21, тие појаснија дека директорот ја сменил изјавата и рекол дека е прекината само можноста за работа надвор од затворот. Затворениците истакнуваат дека ќе продолжат со штрајкот сѐ додека не им се вратат договорите за работа кои според нив им се гарантирани со закон. Продолжуваме со штрајкот со глад. За сега сме добро и немаме здравствени проблеми. Денес не дојде ниту еден лекар да не прегледа и немавме средба со директорот. Штрајкот ќе го продолжиме сѐ до остварувањето на нашите права што ни следуваат по закон. По започнувањето на штрајкот, затворот го посети заменик народниот правобранител Лубер Руфати. По посетата тој изјави дека се преземени сите неопходни мерки за да се обезбеди благосостојба на затворениците кои штрајкуваат. Разговаравме со медицинскиот тим за здравствената состојба на затворениците кои штрајкуваат. Разговаравме со сите и ни беше предадена и потпишана изјава за штрајкот на затворениците. Ја следиме ситуацијата одблиску и се преземаат потребните мерки. Директорот на затворот во Струга, Ардит Мустафај, за Телевизија 21 изјави дека договорите за работа се прекинати затоа што затворениците не го почитувале работното време.